Институтот за демократија и фондацијата Конрад Аденауер промовира два истражувачки труда со анализи на јавното мислење за евроинтеграциите во 2023 година. Настанот се одржува во ЕУ инфоцентарот, таму е Михајло Видимлиски, го вклучуваме во живо во овие вести. Михајло, да ги чуеме кои се клучните наоди и какво е генерално расположението на граѓаните околу ЕУ. Борче, оваа година имаме рекордно најниска поддршка од страна на граѓаните за продолжување на целокупниот евроинтегративен процес на Република Македонија. Само 60% од испитаниците по ова истражување кое што го спроведе Институтот за демократија заедно со фондацијата Конрад Аденауер сметаат дека Македонија треба да го продолжи евроинтегративниот пат. Но на што го забележуваат и во истражувањето е дека и не расте евроскептицизмот. Кои се причините кои што доведоа до ваквото мислење на граѓаните, кое што е рекордно, како што кажав, најниско во изминатите неколку години, поточно од 2014-та, кога се спроведува ова истражување, тие го посочиле, ги посочиле блокадите, грчката блокада, бугарската блокада, но потоа и францускиот предлог. Сепак, тие гледаат и обструкции од страна на соседните држави, посочувајќи ги овде, како што кажав, Грција и Бугарија, но и неостварување на домашните реформи. Кои се дел од генералните заклучоци од ова истражување на Институтот за демократија во продолжение од изјавата на Трошановски? Она што е евидентно оваа година, имаме најниско ниво на поддршка за влез во Европската унија, иако е сепак мнозинството од граѓани стои за таа поддршка, а изнесува 60%. Постои, да, етничка, се поголем етнички јас помеѓу македонците и албанците, иако и двата етникума со мнозинство го поддржуваат членството во Европската унија. Речи се секој пети смета дека процесот покрај заслуги, усогласување на закони и реформи, подразбира секако и задоволување на билатералните барања на соседите, што сепак покажува некакво ниво на јавна побарувачка за да се испорачаат реформи со цел за приближување кон Европската унија и прогресирање во преговарачкиот процес. Така, по презентирањето на главните наоди од ова истражување, главното прашање кое што се отвори е кои се причините за оваа ниска, најниска поддршка за членството на Македонија во Европската унија. Пратеникот од редовите на опозицијската ВМРО ДПМН Александар Николовски смета дека треба да се гледаат во ниската стапка на казнивост, односно неказнивоста која што владее во правниот систем, како што рече, но и распространетата корупција и високата стапка на криминал. Додека пак пратеникот од УЈАР Берадеми смета дека вината за рекордно ниската доверба, односно поддршка за евроинтеграциите на Македонија, треба да се гледаат кај сите политички партии. Да ги слушнеме нивните изјави. Мислам дека сите ние, политичарите, политичките партии се најодговорни за падот на поддршката на граѓаните во процесот на членство на нашата земја во Европската унија. Треба да се запрашаме со кој дискурс се располагаме. Ние, водејќи надпревар за глас повеќе, не водиме сметка за барем за стратешките цели на нашата земја. Основната причина зошто Македонија не почнува преговори за членство со Европската унија е високото ниво на криминал и корупција и принципот на неказнивост. Ќе ве потсетам сите, беше овде споменато дека 2018 година имало позитивна енергија, дека пролета 2018 година, кога имаше една еуфорија дека ќе се реши спорот со Грција за името и дека мет и млеко ќе потече по државата, јас бев тогаш единствен кој што велеше дека дури и Македонија да го промени името, нема да почне преговори во јуни 2018 година.
Така, други интересни прашања кои што беа поставени на граѓаните, а до кои што има дојдено до интересни резултати се и тоа дека најголем дел од младата популација во земјава се евроскептични, но и 50% од вкупниот број на испитаници сметаа дека до 2030 година Европската унија ќе се прошири со членките од Западен Балкан. Голем дел од испитаниците исто така сметаа дека има злоупотреба на Европското знаменце, приносењето на законите во собранието, но и доста висок процент сметаа дека измените на кривичниот законник се направени заради задолување на потребите на одредени политички елити. Ова за сега е накусо краток сублимат од овие истражувања и резултати на Институтот за демократија. Борче. Михајло Видимлиски во живо околу евроскептицизмот во најновото истражување на јавното мислење. Ти благодарам.